Матурантите од Средното медицинско училиште во Штип ја одбележаа матурската вечер како крај на едно значајно поглавје од нивниот живот. Дел од нив велат дека за подготовката им биле потребни само неколку минути, додека други се подготвувале со часови за оваа вечер. На прашањето што ќе им недостасува најмногу, пред камерите на М-нет телевизија мнозинството матуранти изјавија дека ќе им недостасуваат дружењето, заедничките моменти и годините поминати со соучениците. 3-4 сати се. Фустанот, кога го видов прв пат, веднаш знаев дека ќе биде тој и го купив пред еден месец отприлика. Па станана сум од 7 сабајле, така да многу време ми требаше. Па искрено да, не се доволно наспав, ама мислам дека вредеше. Па да, секако, сепак тоа се луѓе со кои ги поминав моите најубави 4 години, така да ќе ми фалат. Кој клас? Четврто 3, знае. После матура, факултет и да најдам некој маж, дефектолог. По матурирањето, дел од нив планираа да го продолжат образованието на факултет и да се насочат кон својата професија. Матурската вечер за нив велат дека не е само вечер на забава, туку и вечер во која се разделуваат од сокласниците во најубавото издание. Па реално 15-ина минути. Па мојата партнерка не знам. Па планирам да се запишувам на факултет и тоа. Многумина од матурантите велат дека спомените од училишните денови и пријателствата стекнати низ годините ќе се паметат за цел живот. Со свечената матурска вечер, тие символично затвараат едно поглавје и го започнуваат патот кон новите предизвици, обврски и животни цели.